Добро вечер, драги гледачи. Ве молам не ме замерувате на гласот, малце сум затнат бидејќи бев настинат, али еве се опоравуваме со тек на време. Добре дојдовте у нова епизода од мојот подкаст, овој пат со еден интересен гостин, Марио Рангеловски, сите го знаете, многу добар мовет имаше, падна многу добар мовет. Така да ќе слушнете нешто што го немате слушнато. Затоа, фала ви на поддршката, да им се заблагодарам на Прес 24 за нивната медиумска поддршка што ја имаме. И читајте ги, гледайте го мојот подкаст, ставете subscribe, лайк ако ви се допаѓа нормално и продолжуваме со моветот. Фала ти што дојде од Кумано у моето скромно студио. Да. Сам да си направиме мове, да си поприкажеме некој, пошто ти кажав, нели, кога се допишувавме, лабав мове ќе имаме. Апсолутно. Си направиме што сакаш мове, што сакаш ќе кажеш, што сакаш нема да кажеш, ќе кажеш стоп, така застани, не. Да, генерално, немам проблем да кажам било што. Знам дека малте сум попромислен у последно време, од причина што немам нешто многу живци за дискусија со луѓе кои не ми представуваат ништо во животот, меѓутоа кажувам генерално све што на памет ќе ми падне, има смисла да се сподели јавно. Така ми кажа дека си без влакна на јазикот. А убаво ти кажале, да. Да, да, па затоа можеме да збориме само што викаш, да, можеме, пошто може да ги превртат работи луѓе и сите све. Али како и да е. Тоа е нормално. Ајде да почнеме, а? Ајде, од каде? Од почеток. Увек од почеток. Добре, та, да. Кој е Марио, кај растел, шо, какво дете бил, шо правел, зашо правел, кај завршил средно, основно? Чека, новија прашање никад не сум одговорил. И па еве за тоа си прв пат интересно, да. Подкаст ја? Марио, човек млад, да, прв иначе. Да? Да, не сум гост, па добро душе немаме некоја здрава подкаст сцену удржавава, ама еве полека се ширите, многу ми е драго и се надам дека ќе биде интересно. Дај Боже. Генерално, еден млад човек кој дојде од Куманово, млад ја тоа го потенцирам за гордост, кој дојде од Куманово, таму сум роден, таму израсна, таму се уште живеам, работам. Центарот на Куманово си роден? Па болницата не е баш од центар. Шала на страна, па блиску сум до центар, некој 5 до 10 минути, со кола 2-3 минути. Баш сум однака градско дете. Градско дете. Да, не сум од населбите и селата околни. Меѓутоа имам и роднини, па израснат сум насекаде по Куманово, али генерално градско дете. 27 години имам, 95-та сум роден, Шкорпи, у хороскоп, ја секој лексикон да ти потпишам. Да, инаку, што знам, завршив у Кочорацин основно школа. Средно завршив економско. Прво се запишав у гимназија, после еден месец сватив дека не сакам да учам. Не, се стекнав тоа што травам и сакав да запишам средно музичко овде, Илија Николовски Луи. Тогашен директор беше Зоран Джорлев, покоен. И не ми дадоа приемен испит, затоа што немав доволно поени од основно. Ја генерално фан факт, никогаш не сум бил одличен ученик, дури ни у основно. Епа, тоа са... Дури ни у основно. Таков ученик беше у основно. Бев онака со тројки, со четворки, катастрофа. Значи и по физичка, јас сум имал четворку у основно. За основно. Да. Меѓутоа нештата се менуваат, валјдата така иде. Не ти се учеше? Не, затоа што ја цел живот сум некако као уметничка душа. Ме интересира све она што се работи без обврска. И... Бегаше од часови? Па не бев ја... Или даваше лош пример. Не бев онака као... Како се вика тоа? Дете на кое мора да му се обрне внимание и да се превоспитува училиште. Бев мирен, повлечен, ама... Као секогаш бев онака... Тивко непослушен. И никош не сум поминувал одлично и немав поени да се запишам у средно музичко. Не добив ни приемен испит, тогаш се полагаше, денес не знам дали се полага. Значи тоа било некоја 2009-10, не знам која се запишува средно. И ја тогаш сватив дека бев на три уписни рока, како да се вика. не ме примеа у музичко, немав ни можност да пробам да се запишам. И тогаш одлучив, оке, ајде гимназија. Знаеш како сите се запишуваме, кај ти идат повеќето другари, таму и ти. Нормал. Отидов месец дена подосно, сватив дека ја не сакам да учам. Генерално, ништо, ја сакам музичко и точка. Предходно завршив нижо музичко, соло пеење.
Меѓутоа го имаме тоа у Куманово и сакав да продолжам да се образувам у област на музиката и среќа што не ме примиле, вали да се има своја зашто. Затоа што не гледам никаква перспектива да сум образован некаков музичар, просто јас се занимавам со модерна музика, поп музика и не е нужно да знам солфеш и ред други многу сериозни предмети. Од друга страна сметам дека тоа искуство ми недостасува и со тие трауми од детството продолжив да учам средно економско. Во Куманово. Да. Го завршив тоа средно, пропратно јас тука веќе почнав да се експонирам јавно. Во прва година средно, значи на мој 14 години прв пат се појавив на телевизија. Тогашниот македонски идол. 2010-та. На 14. Да, и годините беа една од причините да не одам до крај, затоа што подпишувавме некаков договор и мораше да имаш 16 години. И тука многу луѓе испадна природно, затоа што немаше со нас родител, старател, било кој да ти подпише. Ти сам беше? А последниот круг се снимаше во Охрид. Во театарот во Охрид, и тука испопадавте сите што бевме на 14, 15, 16, што и некаде здраво, се стекнавме со искуство, меѓутоа не бевме за финале, просто се уште и мутировме, бевме млади, не бевме искусни, меѓутоа многу бео искуство, сума сумарум, и тогаш почнав со средно, и сите некако и ме препознаваа по телевизија, затоа што тогаш социјалните мрежи нема не некаква... Не постоја, мислам, ама не беше нема иста тежина како денес. Тогаш имаше YouTube, може би Bershare, не знам. Имаше такви High Five, некои такви мрежи. Да, тој вајб. И тука почнав да се експонирам, едно шоу, друго шоу, ке пејам ваму, ке пејам таму. Така го завршив тоа средно образование, за ета на крај да се мислам дали воопшто запишам високо образование, и тука се менува све. Основно и средно бев со катастрофален просек. Меѓутоа, тоа не ме бедираше. Јас стварно никогаш не сум се чувствувал одбацено или глупо. Или... Напротив, јас секогаш сум бил онака мудар, ама никогаш не сум учел тоа што требало. Например, ги ми дадат лектира, јас се читам книга што мене ми интересна, па, да. Што е надвор од образовниот систем. И тоа сите го знаели. Никогаш не сум останал на полагања и никогаш не сум бил проблематичен. Меѓутоа, имало ситуации кога сакале од школа да ми исфарлат, имало разноразни некои будалаштини, али добро, тоа е составен дел валјда на секој едно детство. Подоцна се одлучив да запишам социологија. Факултет? Да. Тука на филозофски, да, државен факултет социологија, и завршив со одличен просек. Што моите се крстеа. Дете кое имаше тројки у основно, доаѓа дома со десетки у индекс, доаѓа. При тоа филозофскиот факултет не е баш толку наивен. Бара многу читање, многу учење, многу самарање. Да, стварно е комплексно, меѓутоа социологијата како наука ми беше у тој момент најпримамлива. Сам со себе одлучив дека сакам да бидам образовна естрадна личност. Да знам да говорам на секоја една тема у било кое време и да не се воздржувам од коментар. Социологијата некој во тој момент ми делуваше најпримамливо, не затоа што јас сакам да бидам професор по социологија или социолог генерално, туку да бидам образован. Да. И запишав социологија. Први две одев редовно или само прва. Идеше секој ден од Куманово да, до Скопје? Да, патував со автобус секој ден, тогаш картите беа 80 денари. А, 80. Да, денеска се 170. Да, а тоа беше пред само кога ја завршив 2018-19. Пред само неколку години. Инфлација. Меѓутоа се менуваат работите, да. Генерално завршив тогаш, не завршив, започнав да студирам, влегов у прво реално шоу, морав да се ставам вонредно. Меѓутоа, ако ја излегов од реалното шоу, продолжив ја да сидам редовно на факултет, затоа што ја, ако не идев на тие предавања, немаше да го завршам. Ја учам од слушање, и таа дискусија со тие професори и колеги ми е од големо значење за да добијам висока оценка. Не учи се на памет. Не, затоа што социологијата генерално е... Мора да се разбери и да знаеш што читаш, затоа што тука, мислам... Она опфаќа и психологија, и филозофија типична, и апсолутно све. И имавме дури некои статистики, демографии. Тоа се предмети кои
matematički, a ti učiš sociologija, znaš, i tu ga mora da posvetiš vnimanje, jer imaš i privatni časovi po demografija i statistika i takvi neko raviti. Međutom, go završim s odličan prosek i pokraj sita oscilaciju odnos na redovnosta, pošto Blegov u među vremu dve realni šova, odsustvo seriozno, po cel semestar me nema, sestra mi... Na koliko godine je to? Pa to je beše... Prvo то реално шоу сум имал, например, 19, знам дека внатре наполнив 20, Славев роден ден у ова македонско, тока бев на иста адреса. Ке ни ги кажеш сите поред, само... Да, само се набројувам вака. Да поминеме по овако, поред доста. Тогаш имав 20 полне внатре, значи ние влеговме шоуто почна типа на почеток на октомври, ја на 30 октомври ми е роден ден и знам дека внатре го Славев. Бев отсутен 90 дена скоро, колку траеше тоа. Таман излегов, отидов директно на испитна сесија, значи не знам што ме, кај дал се дали трнав или... Песта знаеш ништо. Не, ја не знаев кога ги запишав предметите у септември, што отприлика имав, и се ја излегов у декември на почеток, знаеш како се си сиве, јануари, почеток, крај на декември, и имав некој период од 20 дена ја да спремам 7 испити, толку имав у семестар. Свага част. Тогаш и... Тоа беше лудило, али тука положив нешто ми остана, просто не беше изводливо. Протерав една сесија, друга јунска, јули влегов у друго реално шоу. И пак така ти и се. И пак отсутство, среќа па тоа беше летно. Па не пропуштив многу, влегов негде у јули, излегов у октомври. Таман... И таман фатив да следам и настава. И така некако го завршив ја тој факултет и многу сум горд што го завршив. Затоа што им е државен, знаеш, па тоа ми е сатисфакција. Им се супер просек завршив и некако ми заврши таа етапа, веќе и сериозно размислувам за некаков мастер, за нешто, али у друга област. Би отишел нешто маркетинг, менеджмент и такви нека работи, пошто гледам дека тоа доживува своја експанзија, а сепак ме интересира и за себе првично, затоа што сам морам некако да се да. Работиш социјални мрежи, да се менеджирам и самиот, а и генерално некојаш во животот може би ке работам као маркетинг менеджер. Може ќе имаш така, своја маркетинг да. Агенција. И така што размислувам и за тоа, образованието као процес кој трае цел живот, не мора да... Никојаш не е доцна да запишеш било што, додуше ја дипломирав пред скоро 5 години, меѓутоа еве 5 години подоцна можам да запишам мастер и да се образувам у некоја друга насока што не е социологија, затоа што мислам дека таму е сулудо да запишам мастер и као... Тоа е више ако сакам да бидам социолог и ептен со тоа да се занимавам под лабока, а не сакам. Али овој факултет како факултет ми служеше сериозно за просто да имам некаков начин на изразување, да имам... да можам да се снајдам у секоја ситуација, не само при јавни појавувања, него, знаеш, од едно... интровертно дете се претвори во екстровертно, затоа што кога имаш само доверба у речникот, у упознавањата генерално, нема зошто да биеш повлеч. Просто си избориш, све си има свое и среќен сум поради тоа, меѓутоа ете тука ми заврши тој процес на образование сега за сега. И скоро 5 години работам во рамки на општина Команово, фондација за култура и спорт. Ти заврши пред да гледам да. Па ја све да се кажам на брзинка, па после едно по едно ке. Кај готов да го сечам. Готов подкаст. Не, се вработив пред да завршам факултет, бев последна година, имав уште 2 или 3 испити, влегов со средна школа. Тогаш како технички секретар во фондација за култура и спорт при општината што ги организира сите можни културни манифестации во градот. А потоа по завршување на факултетот бев преместен како програмски соработник за културни манифестации музичко-сценски дејности и моментално сум актуелен ВД директор веќе една година во истата институција, така што ете 5 години туркам тука и ќе видиме кај ќе не нанесе на крај. Сега сам да те навратам малце. Ајде. За детството кажи ми у Куманово како било, што си правил, некоја не знам што ќе ти остане у памет до ден денес. Не знам, нашата генерација убаво детство има. Па на улица, мислам, не можам сега да генерализирам секој со свој искуства. Без телефони, без ништо. Ние сме, ја, 95-та, сум задните некако од последните генерации што детството ни беше пола тетрис, пола телефон, знаеш. Да. Нас телефоните многу касно, и кога дојдоа телефоните, имавме Nokia 3310, што можам да правам да играм црвче, змија, како и да се играше тоа с неј. Е, и супер детство, константно на улица, еден куп игри,
не може да не прибера дома. Многу другари. Јадење пред зграда, спиење пред зграда, буквално Дорно. Све, цела мала, ја живеам у дел од градот кај што се згради. Многу згради. И тука сите некако се собиравме, по 30, по 50 луѓе бевме на улица, константно. Се сите тие луѓе се некаде, не ги ни гледам, не ги ни познавам, може би да ги сретнам, пошто поминам многу години од тогаш. Потоа тие компјутери, телефони, целата технологија не затвори по дома, меѓутоа веќе ни помина оној период за на улица. И сега некојаш знам да слушнам гласови на деца пред зграда и ми е скрос носталгично каде да поминам, позади зграда, по шуми, правевме бункери, кути на дрво, спиевме таму, бегавме од дома, не брка родителите. Таму прв пат пробавме цигари, пробавме пиво, пробавме... Не сам, стварно убаво детство и здраво, мислам, ја имам живи и здрави родители, тоа дополнително некако, знаеш, и ти дозволува некаква слобода. Тогаш имав две баби и дедо, знаеш, константно сум бил некако со топли луѓе обкружен, со љубов, со разбирање, со поддршка. После тие тинејџерски години веќе почнуваат тие судири на интереси, конфликти, знаеш, да, ти си попаметен од родителите, ти ли ќе ми кажеш ова, но тоа се тие тинејџерски фази кои поминуваат. Да, денеска сум некако многу по... Смирен? Да, али имам таков некако однос со родителите. Ја имам ставови некои мој чудни. Ја не барам совет од луѓе кои не ми се пример за оно што сакам да бидам. И, например, не можам се со мајка ми и татко ми се консултирам за факултет, што да запишам, која знам дека луѓево не студирале. Да, тоа не ги омало... Не ги гледам на пониско ниво од било кого, али сакам да ти кажам, не можам да отидам на забар да ми прави заби ако има лоши заби, или да ми шиша фризер што има лоша фризура. Сакам да ми видеш пример за она што ја сакам да бидам и само во тој случај ќе се пожалам или ќе ти побарам помош, поддршка, совет, whatever. Така што тоа е мој некој принцип и став веќе со години наназад и затоа и немам проблем ни со родители, ни со било кој роднини, ни другари, ни било кого. Секогаш се консултирам само и случаево со оние кои мислам дека се пример за она што сакам да бидам. И тоа е многу паметен совет. Должина, па да, на или на должина на која што ја сакам да бидам. Знаеш, ако си бизнисмен, имаш три фирми кои ти пропаднали и една која ти цвета моментално, сакам да ти го слушнам искуството зошто ти пропаднале и тоа зашто ти цвета и ја да си направам некаква некаков шаблон по кој би се движел благодарение на твоето искуство. Да. Али не можам за бизниси да зборам со некој што никогаш не се дрзнал да отвори бизнис. И такви ми се некои принципите на постоење да немам проблем со никого. Подобро е да учиш на туѓите грешки него на своите, ама за жал ние тоа ретко се случува, али убаво е да знаеш. Потајно и кога ќе се случи, кога ќе се изгориш да кажеш аха, тоа е тој момент. Да. Барем да знаеш дека потенцијално може да ти се случи. А тоа дека учиме на туѓите грешки, тоа не сум слушнал дека некој да, успеало. Да, ја, се на своја кожа, да, ако не осетиш ништо не. Не, али добро, мислам, да се вратам на детството, убаво ми беше детството, имам сестра која ја сакам најмногу на цел свет, јанака, да, постаре две години, моментално живеа во Германија, како и пола од луѓето. Не ти дошло некад да си одам? На ум да си одиш? Ми дошло да си одам и се уште ми доаѓа, али не во Германија. Во Америка? Не. Не идам ја толку далеко, би се задржал. Мислам, би сакал да стапнам у таа Америка, ама не би живе, не сум бил, да. Со оние размени на шо не се, сум, не? Не, немав прилика, затоа што ти викам, кога студирав, ја сакав да отидам, ама влегов у реалн, се стаев у вонредно, а вонредни студенти не можат да идат на work and travel или требаше некаков просек, немам појма. Мене ми застанува испити поради све тоа и ја дур да завршам, више немаше смисла. Да. Се може би запишал нов факултет само за да отидам, да. Али не е поента само да отидам. Сакам да отидам како турист 10 на 15 дена да видам Холивуд, да видам Нью Йорк и така натаму. Дали е таа ветената земја? Али дека би живел таму не сум сигурен. Би останал у Европа, ама Германија не. Нешто по Шпанија, Италија, тој вајб сум ти ја. Германија сум бил неколку градови. Од Инглштат, Нимберг, Берлин, Минхен, Лајпциг, нема по... ладно ми е, сиво ми е, системот не ми се допаѓа, колку и да сум ја проевропски човек, ја сакам да е све под контрола, да е тишина, да не палат прво смукалку у 11 навечер и да сечат дрва пред зграда у 7 сабајле. Тоа само кај нас го има. Да, сакам проевропски
некакви критериуми, меѓутоа роботизирање, бројање на, да, на кој има повише пари, само работа дома без со запоставување на тој социјален живот, со луѓе што се родени таму, можеби не виделе подобро, па со тоа се задоволуваат. Да. Наши луѓе кои ќе отидат таму ретко да виш некој да е среќен, реално среќен. Може му е подобро, може кога вози кола на улица, никој не му свири и нема да го удри, али да, или нема да фрли пикавец на земја, или али зареме тоа доволно да отидам некаде? Па не, нема. Мене основната причина за да ја напуштам Македонија никош не би биле парите. Сметам дека и овде пари може да се направат. Кој сака, ако сакаш, работа има, се може. Работа има, може да се школуваш за било што, може да работиш, не мора да ги банализираме работите. Ние живееме едно време каде што ни се пренесени оние трауми на нашите родители, баби и дедовци, од времето кога работеле по фабрики, кога да, најбитен бил стажот, кога најбитно било да не ти застане, да не смениш. Да. Као они се, ке се вработат на 15-16 години, да, и чекаат пензија таму. Да. И тоа е хайлайт на нивното постоење. Редки се луѓето што тогаш студирале, завршиле и отишле нешто да направиле, да, со себе. Да, излегле од шаблона тој. Генерално сите биле у една фабрика, у друга фабрика и сите кога тишле у стечај, тоа ти се тие трауми кои синко седи чути трајам. Да. Не е седи чути трај, сакаш кјути напредок, сака си? Да. Чути пријавен си и имаш плата каква Сташ таква, знаеш. Пенси, да. И тоа се ти го прифаќаш некако со резерва, затоа што прво денес можеш сам стаж да си плаќаш. Да, тоа имаш пола држава ни работи на интернет за американци, за германци, за австралијанци. Све можеш. Као, не си ни пријавен. Работиш нешто таму онлайн, сам си плаќаш Али све што ти треба. Ќе имаш, така е, и све можеш сам. Времињата се сменија, само нашиве. Се не зборам стрикно за моите родители, они си помлади, па се во тек. Ама сега на баба ми, ја многу тешко можам да ја објаснам што ја работам. Да, пропратно од работата која ми е примерна, например, која ќе се спомне YouTube, инфлуенс, едно друго. За неја, окей, да земам микрофон да пеам, тоа е познато и неизвино време се пеело. Али тогаш имало како три звезди, сега која ќе спомнам на неја Војаш, Нучи, она не знае кој е Джастин Бибер, разбираш, нема врска, што е планетарно популарен, али станал популарен благодарение на социјални мрежи у тоа време кога YouTube како платформа веќе почна постои. И повозрасните луѓе немаат сенс за тоа што се ние можеме. И често, тоа. Да, не можат ни да те подржат затоа што за нив е тоа научна сурреал. фантастика. Тоа малце ме кочи затоа што од нас не окружуваат, сакале или неќеле, повозрасни луѓе. И сега сакаш да го слушнеш нивното искуство, животно, нивниот пат, знаеш, да ги испочитуваш. Али почнува ме гуши тоа. Затоа ти викам, валјда и тоа ме потикнало да размислам, барам совет само од луѓе кои мислам дека се пример за оно што сакам да бидам. Да. Зошто би прашал се човек што има осмо оделение, како функционира да запиша мастер? Како ќе ми објасни тој човек? Добро, да, али... Може начул, може некој у негова близина запишал, па он знае пропратно. Чим али не... првично ќе отидам да не играме глув телефон кај некој што или студира да или завршил. Знаеш, и тоа малце не кочи овде, али би си заменал многу, многу други XY причи, XY, како го кажа, да, причини кои не се финанси. Не се финанси, тој менталитет овде ме гуши. Та топлина балканска секојаш да си таким недостасува ако се отидат. Нормално тоа е. Ние сме... Тоа сме ние. Знаеш, у дадени моменти гледам некад ке ми најде некој видео луѓе по слави, по роденди, по свадби, тоа скандалозно. Тоа, ама тоа што заби ги креват маси, рак. Кај нас го има. Да, и тоа е таа убавината на она, ке се изразам, селјачкото у нас, знаеш, што е топлина и што на нас ни буди у било кој момент носталгија ако не сме дома. Али, овие се здавиат, твоите. Да, нема кај, нема ни се. С целиот систем, политичката состојба со години наназад, културата е, тука, на луѓето... Заради тоа бегаат луѓето, да, мислам. Да, не се парите. Парите се може на поединци, кои, например, овде би биле, немам појма, би работеле некоја зграда, и се може поисплатливо име да отидат да работат истата таа зграда, таму некаде, за поише пари. Поише пари. Меѓутоа, тој што работи IT,
И овде зима добри пари, и таму зима добри пари. И не мора ни да отида таму за да ги зима тие пари. Али може да отида таму и да живе по-достоянствено. Се не зборам за Германија, постојат многу убави земји и многу, многу пријатни. Ја лани бев у Шпанија, ја се заљубев, ја буквално на плажите у Барселона не се пуши, се стојам на кеј горе. Озбилно, не сум знаел. Од короната, као, да, у Кинале тоа има. Јас сум бил, ама пред короната. Плажни полицајци у шорцеви шоу и гледат кој пуши. И се качев на кеј горе да запалам цигара, поминува дечко 20 години, собира ѓубре. Јекам човече, под палми која собираш ѓубре има свој жар. Да. Значи, дечко, насмејан цел ми прави муавет као, извини, само помери се да извадам сега ставам ново, викам супер, гледа, ако пропаднам у животот Барселона, ка собирам ѓубре, гајле ми е, топ. Таму се среќни и сите ради сонце, чудно, тоа чудно. Мене, например, многу ми делува временската прогноза. Па, како, предпоставам дека на повеќе, али јако има сонце, све може. Па да. И некако имаш сум енергија, да, фулси. И до таму до 11 навечер е ден, човече. Да. Ти седиш на плажу и 10 сати. Сите се насмејани, сите се среќни. И многу туристи, сакам брзи градови, сакам сакам градови кои има многу туристи, кои што не го сакаш, не е го сакам Скопје. Знаеш, не го сакам и Скопје. А меѓутоа и овде владе тој системот што мене ми бода очи. Али Скопје на пример исто го сакам, сакам да дојам во Скопје, да излезам во Скопје, се видам, имам еден куп луѓе овде. Да се видам, да испијам кафе, да ручам едно друго. Меѓутоа не би се преселувал во Скопје без да имам конкретна работа овде. Се судо е сум живеел 40 дена. 40 дена? Да. Работев у Трент како келнер. Каде у Сити Мол работев 20 дена, па 20 дена у аеродром. Да. Да, само што се отвори на отварање. А, бро. Да, тоа беше исто 2015. Тој период измеѓу. Нема срамо од работа. Не ве каков срам, мене ми беше топ, ама мислам не ми беше топ. Дадов отказ одма. На 10 јуни дадов отказ кога се распушт. Не, многу многу работа која не ми е интересна. Знаеш, трча од маса на маса, трча од маса на маса. Ја тогаш само што излегов од реалното шоу на иста адреса. Аха. И сега луѓе малци ме препознаваа по телевизија, малце ова, малце она, не сум паднал од коњ на магаре, не го доживеав тоа така, ама почна ми пречи која брзам у хаосу и некој ќе ме препознае, ќе ме замара, бе овој ваков е, бе оно нагло, чекај луѓе, носа мајнцар да послушам други. И знаеш, тој период се у тоа реално шоу влага, и Боки, и Лила, мислам беа у комисија, Весна Бейби, Елена Ристеска химната ја пееше едно друго, и сите тие луѓе доаѓаат у Трент. И сега Лила ме теши, дајде Лила, ја служам, ја Марио, као Бред Пит си. Бред Пит, знаеш како почнал? Викам, како? Исто вака, келнер служи, а топ! Викам, фала, најдобар келнер у Трент. Мотивација ти дала живот. Да, ме, циркус се убоја. Ама добро, кратко работе, видов дека за келнер не сум. Или може у некој малски кафиќ, кај што има тројца дневно, ама пробав, знаеш. И живеев тогаш у Скопје. Сам, мислам, да, под Кирија, ама имаше некој цимери там, више, не знам, некај се нешто, само имав цимери. И живеев последна четворка у Кисела Вола, хетинак со таму некој. Да. Интересно, нема врска. Сум живеел многу кратко и не би дошол пак без конкретна причина. Може ако, например, сменам работа или ако нешто, да ме донесе овде, не би патувал. Како на факултет, тоа ми е стварно губење од 3 сати од ден. Да. Ама знаеш дека побрзо ќе стигнеш од Кумано? Има и тоа држи, да. Ја имав колеги на факултет од Драчево, од Волково, од... Ја стигав пред нив, пошо мене ми е како 40 минути со автобус, 20 минути со... Е, се, ако загледаш у шпицот, тогаш ти е со кола катастрофа. Автобусите у тој случај имат предност, например, не мораш некако да ги... Али мислам дека побрзо се стигна. Побрзо. И не знам, би дошол, го сакам Скопје, некако помала веројатност е да сретнеш еден човек два пати, утек на дедот. Па да. Зависи каде се движиш. Куманово ти е... Мало место. Знаеш, втор град, втора општина по големина, пардон. Не, прва општина по големина, втор град по големина. Иначе прва општина сме по големина, да, пошто Скопје се дели на многу општини и као општина сме едно, да. А втор град по големина, мртва трка со Битола, кој е на второ место. Да, али втор, колку и да сме големи, ја немам таков печаток. Све се дешава у центарот, знаеш, Скопје, па фирми се поставени една ваму, една таму, па идеш од центар до, имаш Борис Трајковски, нова страна, аеродром, едно друго.
кај нас ти е све тука, све... сега и веднаш, и мораш да се видиш. И само после се, вака ќе се распрскаме дома да си идеме. Премал ми е, а ја работам така у центар, и? Куманово ти е така мало и, и све се случува сега тука, и, и некако на крај ќе се распрскаме, ќе се отидеме сиде по дома, и вечерта, едно те исти луѓе ги гледаш константно сегде, а толку многу не има. Ја не знам, или ние сите се познаваме, или ја имам таков впечаток, али ме гуши. Знаеш? Да. Куманово ме гуши. Е, мало ми е, не гледам напредок у него, за себе зборувам. Е, и би сакало блиска иднина да ми се случи да некоја промена, ако не надвор од Македонија, барем до Скопје да... Да, да, малце да, из... да ми се случи, не дека Скопје не е сивило, не дека Скопје е најкултурниот и најубавиот град у светов, ама е малце поурбан, малце по-раздвижен, по... има некаква душа. Да, има драш. Има делови од Скопје кои имаат душа. Ја, например, сакам да си отидам у Дебар мало, да си седнам на Боемска. Да, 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 знаеш, се... има душа бе тука. Да, да, има. Центарот не го коментирам, избегавам да поминам таму. Мислам, али... сегде има, сегде има душа, во секој град. Само не, е, има, има, се али мене ми е 27 таму. Години тоа, да. Па тоа. Знаеш, и почнеш да се гушиш, затоа е, што... Е нормално, саш да смениш. Сега може ти да дојеш у Куманово, да седиш 3 дена, ќе ти биде фан, ќе ти биде скрос. Кога ќе следиш, ака немаш кај да излезеш. Дека имаме една дискотека у целиот град. Втор град по големина ти да имаш една дискотека. Добро, со ноќниот живот, не дека и ние сме многу јаки. Ама види, вие имате, вие имате еден клуб, друг клуб, 300 локали што работат до 1, порано до 4. Порано имаше добар. Не, порано е сегде имало подобар. Али сега ова е катастрофа што ова се случува. Ова за содржината у ноќните клубови не расправа, меѓутоа да, меѓутоа дека постои избор поголем, постои. Да. И се, да, и ја имам, ја не дека по дискотеки идам овдам, ете ќе отидам до салун, ќе отидам до епицентар, ќе отидам вамо. Да, нешто се нешто што ми е, да, стара чаршија сакам исто, пивница, тој дел од градот, топ. Али не дојдам многу често, пошто или треба да преспивам овде, па да се малтретирам, и треба да се враќам со кола, па не можам да пијам, да, а јас сум и... совесен возач. Ако испијам едно пиво, колата станува таму, да. Право. Так или не ни трнувам, кога трнам со идеја дека треба пијам, кој оставам колава дома и се снаоѓам за превоз, за било што. Не сакам да имам грижа на совест, не затоа што не си верувам ја дека ќе стигнам. Да, да, да. Али имам грижа на совест и за себе и за други, и за полиција, и за закони, и за све, и сум резервирано така така да размислува како да. Тебе, ама... Можам да замислам се овој период со празници, што се случувало по улиците, ама... Циркус, да. Ја, колава ми беше паркирана дома, три дана не ја. Да, да, да. Добро, кажи ми, љубовта према музиката, од каде доаѓа, тоа сав да те расчепи кај малце. Не да знам, ти спомнав преиска дека од мал сум некако така бунтовен, као уметничка душа, тој терминичне ми се свиѓа, ма не знам како да се изразам. Секој што ми сакал да пеам, не знам, од мал ја еве имам касети дома, видеа што снимале моите со камера од 3-4 години. Ја све држам нека далечинско нешто, не за клцање, како се вика, тоа не е. Све некои такви ствари у рака и све нешто пеам. И имам многу видеа и материјали од тие што снимале татко ми, мајка ми на времето. Ја константно пеам, све нешто се облекувам, све изигравам, некој имитирам у тоа време. И валјда тоа некако тлеј у мене цело време и дојдја тие 14 години македонски дол и ја туку ствари сваќам дека мене ми е таму место. Тоа е сам... Тука почнуваш? Да, али ја и предходно тука патронати, училишта, хорови, са тоа да си не ти набројувам. Да, да сите некој да, пеја ламо да. Али никад не сум бил нешто екстра истакнато у однос на тоа, ама сум знаел дека тоа ми исполнува, а на час нема да идам, кидам у хор. И кога дојде македонскиот идол, кога се пријавив, сватив дека мене тоа ми е тоа што ја сакам да... И кога се малтретирам, и кога ми е тешко, и кога све, уживам у тоа. И... Кај беше прво, мислам... Прва аудиција на македонски идол беше у еден локал тогаш, Линка, не, во Куманово, беше по градови. А, по градови. Тоа е фан фект, тој круг од македонски идол, каде што беа монтирани емисиите со погрешно жири. Да, Софи. Првично ни беа у жири, како си га, Турунчиева. Сузана Турунчиева? Да.
Да. Со некоја екипа од Аеден тогаш. Аха, тоа биле први... И они ги снимаа нашите ликови и нашите аудиции, а ги монтира со Калиоп, Игор и Тони. Да, и они ние на првата аудиција немавме никаква средба со нив. У монтажа тоа се и затоа првите аудиции се многу интересни, пошто они си играа ташаци со сите нас. Тоа го кажи и Тони дека да, биле фејк. Да, фейк, затоа што ја кога гледав на телевизија рекам нешто... Како, знаеш, ти со, ми се обраќа. Ти си имал тако? Да, ама сите имавме, па така да? Ги емитува. Ја е баш имав емисија, Тони ми вика: ќе не испоеш и нешто од Елену Ристевску. А знаеш, онај Комановски пошит. А тоа не беше уопште така на аудиција, нешто ми они ми збореа. А прекрива некој друг? Не, имаше, попунувавме формулари, у кој што пишувавме кои македонски естрадни личности ги као почитуваме, слушаме и така натаму, и ја тука пишувам тоа време Ламбе, Елена, еден друг. А им два тоиш. И он... Валјда им ги дале тие листи да, после, да, да и на овие шо беа тогаш у жири. И они гледат, аха, Ламбе Елена, може ли да испееш песна од Ламбе? Може, ја пеам, не ја даваат на телевизија. Може ли од Елена Ристевску? Може да ли. И они го даваат тоа, ја пеам милионер од Елена Ристевска, да, на прва аудиција, човече. Некој ја помисли како поминал, ова ја пеев три песни тогаш. После втората, вториот круг, тука поминавме. А после вториот круг биле они, така? Да, од вториот круг се снимаше у Континентал овде, у Скопје. Имаше трема малце пред Тони, пред Игор, пред... Леле, не, знаеш зашто нема трема? Тоа е најсуровиот ден у мојот живот, мислам дека. Седевме 24 сати у Континентал, чекавме ред. За да дојеш... Бевме на... околу 500 луѓе, негде, од цела држава, одберени од тие аудици. И сега ти, еден човек се задржува минимум 10-15 минути. Па со снимање, со све. Не натива на што го вода, знаеш. Ке те прашаат нешто, тоа све, па пауза. Па едно, па друго. Отидовме у Континентал у 9 са бајле, ја пеев на кај еден или два ноќе, утре ден. Да. Ја окапан, од више не би имал трема, не знам, од било више кого, немаш ни чувство, да не се осеќаш. Не знам ни како пеевме тоа. И остана уште луѓе до 500 са бајли имаше. Озно. Тоа беше катастрофа. 24 сати траеше тоа снимање у Континентал. Ново напорно, ново напорно снимање. Тоа беше... Тука веќе поминавме околу 100 луѓе на таа у Континентал. Па отидовме за Охрид. У Охрид... Таму финалето било не. У Охрид, не знам ни каде се снимаш. У еден хотел... Не можам се сетам. Метропол. Дали Dream, постои ли Dream хотел? Па постои, мислам дека... Не можам само... се сетам да не лупедам глупости. У хотелу една како просторија, такво како фоје, се снимаше третиот круг. Имаше пет круга, така нешто. Тука останавме некои 60 луѓе, например. Не сетска по пола. У Охрид исто театарот се снимаше... Тука више не ставија у групи да пееме едно... не, тука имавме една соло аудиција, па после смислеа мажите да пеат Неправда, као групно, ага, а жените да пеат... Чашата е преполна... Едни пеат тоа, едни тоа и работиме у групи. И тука, стари се бираат тие 12 финалисти. Влезете там? Не. Не влезе? Па ти викам преска, да, испаднав, пошо... А кој беше победник, тоеш, на Иван тега? Раденов, мислам, дека от... Не ни постои, че ли? Сега? Не знам што преди. Тоеш бео таа сезона, па една сезона беше, Јана Бурческа, Виктор Апостоловски, Христијан Тодоровски. Имаше некои ликови, шо тоа време беа стварно звезди. Мислам, Идол беше нереално гледан проект. Да. Многу, многу гледан проект. А прво беше у Бугарија, така, па после кај нас доја? Да, прво беа на Трабунов, Бојан Стојков и екипава, да, беше таму 2007-2008 која беа они у ова. Да, у бугарската верзија. И тоа така заврши, супер искуство, започнаш многу луѓе. После случува на иста адреса проект на Македонска радио после телевизија. После и дол влагаш на иста адреса? Да, неколку години пауза. Тоа беше проект за која не ни знаев кој е концептот. Слушнав дека македонската, да, македонската телевизија организира нешто, окей, супер, делува по реклама и се пријавам. Отидов ја таму, еден куп луѓе, знаеш како е по аудиции, и сваќаме дека не се представуваш себе, него градот. Аха, они те бираат по град. Да, и ја, Ивона и Мартинија влеговме како представници на Куманово.
А значи, они, вие цела екипа сте били? Да, сите тројца, као пееме и добиваме оценки поединечно и тоа се собира, и ако имаш повеќе од градот што е против тебе, поминуваш. Ага, тоа што победи Струмица, Александра Јанева, она е најистакната од победничкиот тим, и Тања и Гонце, они беа три девојки од Струмица, а ние бевме тројца од Куманово. Тоа беше исто интересен проект, кој така неславно заврши. Не беше многу гледан, пошто генерално ништо после Идол не може да биде доволно гледано и генерално ајде, беше машинерија. За пеење беше тоа, така? Да, пееме, ние, све тоа супер. Тука единственото нешто за што го сакам тој проект и многу ми е драг што ми се случил е искуството, знаеш колку значи на еден човек од тогаш ја колку сум имал, 14 години, 15, 16, не знам, колку, да, 16, на пример, да пееш со биг бенд на Македонска радио телевизија, знаеш, со цел оркестр. Добро, све си искуство. Тоа е стварно да ти пеат пратечи вокали Сара, Ана, кои пееле со Тоше. Да, знаеш, малце. Тоа ти е сатисфакција на тие години. Ти сите тие луѓе ги знаеш, знаеш дека се Мартин Вучич, ми свири бубњеви, академски онака музичари кои стварно се започнат и они сега ти свират у позадина, ти пееш и сега тука ти седат некои луѓе у жири, гласат и све тоа супер како искуство. А кој ти беше у жири? Па се менува од емисија у емисија. А, цело време. Памтам дека прва емисија ми беше Александар Митевски, а ја пеев негова песна. Душа калдрва. Те испуштува? Па да, он дојде и на проба, пошто видал дека ќе пејам негова песна и дојде и на проба да слушне како тоа звучи, ми помогна тука, поправи тука. После, не знам, Лидија Кочовска беше. Беа многу, да, беа, но, беа чак мислам дека и Каролина и... Не можам да се сетам веќе, многу, по троица беа у жири, се стварно беа многу луѓе. Да, се вртеле. Да. Тоа кога заврши, заврши така неславно, пошто не беше многу гледано и не знам ни што добија победниците и дали нешто уопште добија. Пошто ако нема награда на крај, суштински нема поен, така да не завршило. Не се бориш за ништо, да, нема не знам што беше и дали уопште беше награда. После не знам што ми се случи у кариерава. Беше на сите наши песни предходно или после на иста адреса? Не, на иста адреса ми се случува у 2015. Тогаш имам 19 години. Тоа е после Идол? Не, после сите наши песни. Сите наши песни ми се 2013-та, 2015-та влагам на иста адреса. А на сите наши песни кои сам се пријавуваш, пак гледаш реално шо ли? Не, на иста адреса беше друг концепт. Не беше пријавување, не беше од отворен тип. Него веќе ме знае овие што се луѓе ово знае дека постојат. Мисија би тогаш Роберт Билбилов. Он беше делот тимот таму што го работеа проектот, тоа е иста продукција на Тоа сум јас на времето што постои. Да, тоа. Реално шоу. Таму не се прие? Не, таму сум бил мал, колку сум имал 6 години. Сори, да, мали од дамно тоа е 99-2010 години, кој знае кој. Да, не знам, но одамно сум имал 5 години, нема. Али нема добра, добра. Али иста продукција беше. Исти луѓе. Роберт Билбилов ме контактираше тогаш за да влезам. Ја малце бев уштуман, прво македонско реално шоу, малце сомнително звучи од старт. Второ, дај да видам кои се учесници, која е поентата. Да, пошто беше од музички калибар, ние имавме секоја недела гала вечер, па пеевме. Тоа беше ефтина верзија на Операција Триумф, ако некојаш гледал. Да, тегло на Операција. Ние живееме заедно у куќа, имаме вокал коуч, имаме сценски кореографи, имаме Весна Бейби за глума, Триумф, да. Имаме шоу бизнис полицаец, погоди кој? Кој? Тредичи. Да, и сите тие луѓе беа инволвирани. И беше исто убаво искуство, мислам и тука запознаш мене, Андријана Јаневска ми беше вокал коуч, Анета исто беше со нас, Роберт Билбилов, ја имавме Весна Бейби као за за хореографија вежбавме со Илија Карадаковски. Значи, страшна екипа, да, мислам, добра екипа. Да, бендот на Тоше свиреше на гала вечерите. Жири комисија константно беа Лила, Боки, Весна, Роберт и петиот член се менуваше. Постојано беа тука многу, и покојна Есма, и покоен Владко Илиевски, многу луѓе што са нака естрадни ликови со години, да го поддржат и самото шоу и сите нас, пошто таму више не бевме као нето типично музичко шоу, па се надпреваруваме, него гала вечер, као публика гласа, некој испаѓа секоја недела. Да.
Тоа шоу Fun Fact не заврши, го кина. Не знам ни колку време се јас, околу 3 месеци. Да, ја текам од старт ми звучеше сомнително македонско реално шоу и на крај требаше да трае 100 дена завршен некој 80. Не, да не те лажам. Да, нема не финанси, спонзори. Не, останавме ние финалисти. 6 луѓе останавме на крај. И шо е кој сага, нека повеќе. И добивме подарок песна од Роберт Билбилов. А, браво. Ја добив, у стари, чекаме да помине се, вика, нешто снимавме. А ја снимаше песна, да? Да, бе, излезена е. Да. Ама не добија сите. Мислам, се емитуваше на Алфа, па го снимаа Томато, продукцијата беше од мислам, надворешен соработник. Која ќе се умешат тројца, не може тоа да излезе. Да, мислам, не пушта у некој порно термин на вечер, у 11 ги е прайм тајм. Како бе прайм тајм, ги седат луѓе, ги те гледат. При тоа пропратно идеше велики брат на Сител. Кај ќе се рамја, знаеш. Али супер па искуство, ќе кажам. Сите наши песни? Па тоа ти ка кажа. Ти ги мешаш, чекај. Чекај, да. Не, тоа е тоа. За не, сите тоа... наши песни ти е овој МТВ. Да. Ова ти е реалното шоу. Да, готово. Не можеш да ти да ме пофаѓаш. Не можам да... Јас се кој ги набројувам, еден купи скачат. После помина, неколку месеци помина, ми се јави Боки. Марио, ми барат од Србија да предложам некој за да учества во реално шоу. И викам сега, ја излегов пред 3 месеци од реално шоу, не сум нешто психички многу ставилен да влезам уште уедно, а тоа не е наивно уопште, мислам... Збориме за Малдиви? Да, тоа е на Хепи телевизија, идеше, да, нешто баш тој период и да парови, и сега парови, Малдиви после... помешано, беа помешани као две недели, па ова завршува и почува тоа летното официјално. Каша попара, не знам што се дешава, ниту сум гледал. И ја пуштив да гледам, викам дај ми ден 2-3, не знам да видам да сам со себе. И викам летен период, добро ми одговара, како пошто немам други обврски. И после се јави Лила. На тебе исто? Да. Дај да те... или се сретнавме негде, не знам. Абе ти кажали Боки, не можам ништо. Ти кажали Боки за тој проект у Србија, они се знаели Боки и Лила со та продуцентка од Србија. И ја така потпишав договор, дремев таму 3-4 дена. Не, на 10 години. Ту. Ке добро. На 10 години, али да влезам додека трае, а требаше да трае 120 дена, така нешто. Аха. Тоа се скоро 4, не скоро, но 4 месеци. Отидов у хотел се, потпишав договор, снимав тие прилози едно друго, има ванредно убацивање, како го вика тоа на српски. И влегов ја шо влегов, и тука влегова многу ликови реалити звезди. А исто, тоа требаше пак да биде ефтина верзија, твоје лице звучи познато. Ние седиме у куќа, имаме коуч некаков за ова, коуч за она, и секоја недела имаме гала вечер на која што ние сме некој. Пееме песна од некој и така изгледаме, имаме шминкери, стилисти, да, све на облака. Меѓутоа, ја влагам, со мене влага, се не знам кога ги знаеш тие реалити ликови, ама типа Далила, Весна Ривас, тука, влага Милјана Кулиќ, Маца Дискреција, Змај, Брендон. Леле, што е тоа? Јако влегов у шоу кое треба да твоје лице звучи познато, јас седам со Далила. Шо мене најдобра другарка ми беше, оно, дур да испадне, после да дисфалификува. Али све некои такви ликови. И ја тука сватив дека нешто смрди, дека ја далеку сум од музичко реално шоу. Меѓутоа истерав ја некако. На крај плачев да излезам. Плач, пошто не можеш да излезеш, треба потпишеш договор. Таму, пензија има, карање цело време. Не бе, ама има како нема. Ти има се казни, со има си... и тепачки, све има. Озвел. Ама многу работи има. Да, бе, да, и сум се... Све сум има. Со кој? Со Далила се завршив у изолација ради тепачка. Ти и она против да. Некој? Не, ја и она меѓу себе. А ти она меѓу себе? Тепачка. Беше тоа со лименки, гајдјање пуни, шприцер и кубење за коса и све. Не можам да... Тоа ти е... Далила ти е многу агресивна. А, многу агресивна и она почна... Ја сигурно не би се степала со Далила. Ама почна се бранам со лименки, пошто она почна нешто помина покрај мене, ме шибна со нешто, па почна ме гајдја и ја лименки со тој еден трајко од Ниш. Со него исто имав конфликти сериозни. И тука ќе те стават изолација на 24 сати, 12, 8, зависи. И тоа е пакао.
Да, тука сваќаш дека сакаш да си идеш, дека си дека како затвор си, човече. Мислам, изолација ти е соба 2 на 2 со бетон доле и нема ни јастук, нема ни душек, нема ништо. Шо преш? Ништо, седиш 12 сата, 24 сати. Како затвор. Да се да. И а ти у договор имаш подпишано дека, мислам, се откривам да треш од дека добиваш услови за живот у таа изолација како што треба, ништо не добиваш. И тоа е до степен ја им претив со самоубиство за да ме пуштат. Им претив дека ќе се убијам, крше вазна, зимав срчи у камера, као ве молам, пуштете ме, затоа што требаше да потпишам договор од 50.000 евра, тоа е пенали да платим, за да излезам. А ја дете од 20 години, ќе платим пенали од 50.000 евра, да, важи. Да. И ја не знав како, не знав што да правам. Праќав тајни пораки преку луѓе што влагаат натре, да извонат на сестра ми. Затвор, да. Да, да извонат на сестра ми да кажат да врти у продукција, дека морам да излезам, нешто се десило. Нема веси. Ништо никој не реагираше и ти викам последен пат, земав скрши вазна, имаше како украс и почнав да претам, викам ако не ме пуштите да излезам, ќе сносите одговорност, ќе ви ја затвора телевизијата, ќе све. И ја претав со самоубиство и на крај утре дента ванредно избацување. Те избаци. И да. Да, и ставија лажно гласање. А, деме, за да не биде дисквалификација, пошто тоа не се емитува на телевизија, нормално, дека претиш со убиство. Да, да, да. И ако имаш онлайн пренос константно на интернет, и можеш да си бираш која камера сакаш да гледаш, така да тие што гледале на интернет сигурно видале, ама ти што гледат на телевизија, не, пошто оно иде, например, са бајли имаме јутарни програм, од 8 не, до 10, па после си идат 21 од друго, после не уклучуваат па у 2, па вечер у 8 ти ја прайм тајм, тоа. Има ноќни емисии чуда и тука влагаат еден куп ликови познати вакви онакви како гости, па ни пеат, па не забавуваат. Па. Тука нема кој нема видано тоа естраден шлям. Ја ше ги викав тогаш, пошто ја бев фрустриран, ја не можам да излезам, а секој ден ми гостува Ера Ојданич, Бора Дрљача, Лепа Лукиќ. Али сте вие нормални луѓе? Ја 20 години ништо не ме интересира. Ама не, се ја дошел Ера Ојданич да ти објаснува за музика. Да. Знаеш, ја и на него му викав, ви сте за мене естраден шлям. И ќе си излезав. И ја добивав казни цело време. Да. Зашо ова, зашо он, зашо спијам. Ама он како гостин, да? Да, он влага. Да ме забавлјач. Седи 3 сати и па си иде. И секој панел него на нас. Секој. Да, и више, знаеш, до сад и богу народ. Имаш се интересни ликови, некој дајја Амадеус Бен, дајја министерке, да. Тогаш. Некој по-актуелни, вака што ги знаеш, па ти интересно млади луѓе, ке слушнеш нешто се се дешава. Да, овие пензионирани што пред 20 години, ја се памет ке ми соли за музик. Мислам, криво ми е нека што така сум се брецал со луѓе, ама кој си у реално шоу, немаш ова, губиш осет више за кое, кој, која што и ништо не ти значи. Тогаш може да ти влезе и Мадона, само ке поминеш покрене. Не ти значат луѓе, нивната тежина, име и презиме, не ти значи апсолутно ништо, затоа што у тој момент тебе не, ти немаш контакт со надворешен свет, не си слушнал никого, немаш телефон, кога имаш цигари, кога немаш цигари, имаш храна, немаш храна, паклено. Да. Знаеш, не можеш да спиеш доволно, до 5 сабајле траат тие журки, спалната соба е затворена, отварат у 5, те будат, да, те будат со ненормални звуци на звучници. У 9, у 10, јутарњи програм. Ја како социолог, луфти. Ја затоа и влегов, ја студирав социологија, тој период ја кам оваа социолошка експеримент par excellence. Ја идам да... Дипломска да ќе... Леле, да сум знаел. После тоа се кајев шо влегов, тоа го имам кажано неколку пати, од причина што мислам дека ме врати едно три чекори наназад. Не можеш да бидеш звезда музичка ако се млатиш по реални шоа, да, затоа што тука се губи таа магија и потреба на луѓето да замислуваат и предпоставуваат каков си ти, што си, мене овде ме видели како плачам и како пијам, да, и како спијам. Нема више никој илузија за мене како ја реално изгледам, за просто да посака да дознае, знаеш, а тоа е жарот од звездите, да си ласкаш како он, кај живееш, опрејка. И а ја све дадов вака на тацна и некако мислам дека ме врати три чекори назад. Самото аспект се кам, иначе како искуство и психички, кој не е психички стабилен, реално шоу никако. А хонорари имаше? И има хонорари, да, ама кој ќе ги земе? Не би имаше и добри хонорари, ама но казни. Ама треба да бидеш. Но казни, треба да ќутиш, ако ќутиш ќе испаднеш. Јакна психа, да. Ако ќутиш ќе испаднеш, а ако многу збориш ќе те казнат. И значи, не знаеш како да ги заработиш тие пари. Затоа што јако излегов и отидов да си ги барам хонорарите,
леко ми извади една листа. Што си направил? Казни. Овој ден си спиел. И ти одбиваат све. Да. И тоа сериозни некои суми одбива, знаеш? Да, бе, по 200 евра за спиење. Не сум станал на прв аларм. Не сум станал за оваа емисија. Сум излегол да пушам за време на емисија, дур веќе некој побарал да иде да. И некој казни вака 50 евро од оваа вечер, 200 евро од оваа вечер. И тебе секој кога се собереш, што си земал, ништо залудно. Нема врска, земав некои ситни хонорари што останале. Али помине и тоа. И тука више се стабилизирав скроз, се фокусирав да го завршам факултетот. Го завршив, почнав некако да се социализирам, затоа што е многу тешко како излезеш. Имаш ти 3 месеци си таму, излагаш, тебе сите они од надвор те гледаат што си правил на телевизија. Да. А ти не знаеш за никого ништо. Излагаш, се, ти си као застанат у времето. Да. Сите они за 3 месеци имале нови искуства, нови, нешто се, не, се им се дешавало у животот, а ти очекуваш да најдеш на... И знаеш, многу е травматично, кога излегов имав некој смртни случај за кој не сум знаел. Не ти кажува. Да, па нема ли како. Имаше тогаш поплави у Скопје. А, тој период, ако памтиш, да. И тука помина почна една... ние се викавме менаджерка. Јас, Мартин, е ниво на дурбевме у сите наши песни. Она беше константно со нас, подршка. Сегди идеше со нас. Травматично ми беше излагам ја од реално шоу. Прв пат фаќам телефон после 3 месеци. Се уклучувам на Фейсбук и читам нејзини коментари. Едве чекам да излезеш, да прославиме да едно друго. Ја идам дома, разбираш, не знам дека починала. Идам дома и као прашувам. И он ми вика, она почна у поплави. Ја ни... Ни на крај памет. Да, што се тоа ти е, ја издржав цела таа вечер, сите дојдоа тука се другари, мајка ми, татко ми. Они сите сполегна, ја уклучив телевизор, ги гледам овие, па што продолжи шоуто. Леко ме фати едно заплачење. Да, знаеш, однака, како све ке ти се собере, немаш појма што се дешавало. И сваќаш дека си ти застанат во времето, а сите однака... продолжиле да живеат и без тебе. И многу чуден вајп е тоа. Ти кам, ако не си психички доволно стабилен и некако флексибилен да се прилагодиш на сегашната атмосфера, многу е зезнато. Многу. Па зашто луѓе нонстоп се враќаат во реални шоу? Ја гледам ево вие што идат константно од реално шоу во реално шоу. Не можеш да се вратиш во нормала. Многу попријатно ти станува да си таму, затворен со одреден круг. Мене после ме фати истото тоа. Почна да ми фалат луѓе со кои сум бил, нивните гласови, не можам се навикнам некој друг да ми се обраќа. Стварно, ја идам за Белград. Ја ке се спакувам, ке отидам Белград само да сум со нив. Жиди. А до овде ми беа, значи, не можам да ги видам, ама само со нив. Да... У тој момент имаш чувство дека само они те разбираат со што ти се соочуваш. Јас се, ако тебе ќе ти кажам, леле, многу ми е тешко, ти, ајде, бе, ке се навик. Знаеш, помин. Го зибаш тоа некако, као, ја од друга страна само барам некој да ме разбере, а единствено можеше да ме разбере тоа што било иста ситуација како ја. После кога излегов ми требаше еден извесен период, тука испитна сесија, семестри, хаос, факултет, се фокусирав на тоа, се вработив во меѓувреме. Шо? Па ова се што го работам, да. Тоа у 2018 почнав да работам, пета година веќе да. И тука следна година одлучив да се пријавам у Звездите на Грант. А X-фактор кај е? Еј, го прескока на X-фактор, да. Многу ми дое таа пауза, викам нешто пропуштив. X-фактор у Бугарија, да. Тоа беше после кажи, сите тие реални шоу и чудо. X-фактор ми е едно јубавот искуство, да. Музичко што го имам во животот. Многу сакам купени проекти и многу сакам кога, кога знае некој шо прави. Тако беше и долу суштина. Па да. Али ние сме малце така и тоа што купено знаеме да го пробаде. А они беа баш профи. И многу убаво искуство имам, многу далеко стигнав, влегов у топ 24, топ 6 најдобри машки, што ми беше баш онака лична сатисфакција. Многу ми беше криво што тоа не се емитуваше у Македонија. Не се емитуваше? Не. И го гледа луѓе, имаше линк онлайн она да се Српско, следи. Она Српско се емитуваше, знам, X-фактор. Да, ама добро, тоа што имаше и наши учесници. Да. Овде ја отидов доброволно. Видов, па да, али ниједна телевизија наша го немаше купено проектот. И си гледа луѓе преку интернет, имаше онака онлайн на нова, како им се вика таа телевизија таму. Али многу во искуство, не знам, све така гладко, све отидов, они...
знаеш, ми спочитува. Знае, да, првата аудиција беше у Софија, некој народен театар, или поменем каде. Ја прв пат у животот у Бугарија стапнав кога се пријавам. Знаеш каква будала сум. Се пријавувам, ми искача спонзорирам пост на Facebook дека има кастинг и праќам ја некаква, а тоаш кастингот беше со видеа, разбираш? За прво. Па после они прават селекција на тие видеа, па те викаат ти уживо на аудиција, кај што не е официјално жири, не е ништо, него луѓе од овака чи са те видат, пошто они таму ептен гледаат и како изгледаш и све. И да те видат едно друго, и мене уште од сам старт ми беше накако јасно дека ќе поминам на таа аудиција, пошто ми снима прилози 10 минути, знаеш, мемотеза ваму, мемотеза таму. Многу луѓе имаше. А и многу е успешен таму тој X-фактор. Мислам многу звезди си имаат од X-фактор. Мислам најстрадава се постојат Гери Никол, Дарина Јосова, Кристијан Костов, да, Тита. Све се тоа луѓе. Не, ја пратев тој период баш бугарска естрада, све се Кристијан Костов беше второ место на Евровизија на пример. Он беше у сезона пред мене. На едно поинакво ниво. Да. На едно поинакво ниво X-фактор таму затоа што многу успешни ликови излегле претходно. И мене ми беше ментор Криско, не знам Криско дали го знаеш. Да. Ја упаднав у група на машки, што нели логично. Али машките тоаш му припадна устари на Криско и нели секој има свој ментор, па после тој Judges House, куќата на судиите, како и по машки се вика. И така некако убаво искуство. Жал ми е што не стигнав до сам крај. Меѓутоа имаше двајца македонци и мораше да се пресече. И ја бев тој едниот. Ги знаеме? Не, па ја бев и уште еден. Кој? Од Гевгелија, вајде од Гевгелија, Стојанче. Ама сеја, шо прече, ако се занимава? Не знам, не сум го слушнал одамно, контакт ме го имам на Facebook или не знам каде, ама не сум го, не сум утек. Бевме ние двајца, Стојанче пее растора. И тука се косе, мораше еден македонец да влезе, затоа што бугарски X-фактор, имаш двајца македонски у топ 12, не реално. Да. Прво од политички причини малце беа резервирани за нас, а иако беа преприетни и преизненадители од пристап, баш не форсираа некако. Така што убаво искуство, X-фактор ми е супер искуство, а после X-фактор стекнав многу голема популярност во Бугарија, пошто ти викам, многу беше гледано на билборд и ме имаше сег, донака, као, се возам у такси, се гледам, вака стигам на автобуска у Софија, полицајецот ме препознава, разбираш, скоро ти беше друг вајб, не тоа. Ти се десило тоа овде, мислам, овде и кога те гледат, се ако си од плюс 30, испод части ме да ти прида, да ти кажат, дека те знаат. Тоа ти е тој наш синдром, таму баш напротив, сите живиме, и тоа ши медиуми пишува, на првата аудиција која пред жири, имаше еден наслов, македонец крена на крака, сички, и тоа беше, го преврти интернетов, тоаш, и тогаш и дори наши медиуми пишува масовно, за тоа дека сум, и ова прилика ја фала им, пошо стварно ме подржува медиумски, тогаш, што и да објавив на Facebook поврзано со X-фактор, све објавува. Добре, и кога настапувам, и кој круг сум стигнал, и видеата ги постира да на портали. Потушка, да, и бев у трендинг у Македонија као цел месец, онака, видеата, аудицијата. Скроз беше тоа кул. Значи тоа ти е најубаво искуство ми е, да. И после све тоа почна стагнира. Жал ми што ја почнав да гравам кариера у време кога неам естрада. И као ја идам од шуплје у шуплје, како се вика тоа. Од празно у шуплје, да. Или од шуплје у празно. Какви термини ја вадам денес. И одлучувам да идам на Звезда Гранду во оној момент кога сваќам дека ми се допаѓа концептот на менторство. А кој беше тоа? Мислам, истите фаци се, да, само место Карлеуша сега е Цеца. Цеца, да. Да, отидов за Карлеуша највише. Ја многу ја почитам како лик. Да, како лик. Музиката незина ја слушам, али ми се свиѓа како се изразува, како размислува. Карактер, марактер, да. Се тоа. Има и оне испади кои далеко тоа да ги подржувам, ама... Има лепна топиле за сигурно, ама добра. Не, знае да биде удрена, да, ама паметна е. И ја тоа го почитувам као естраден лик, она ми е однака... Баш пример шо? Како да направиш нешто од себе, а да не си... Она е ниту најубава, ниту најизгодна, ниту најдобри вокални способности, а е најпопуларна. Тоа е магија. Да. Ти, знаеш, имаш 100 пати побои жени од Карлеуша, имаш 100 пати позгодни, имаш 5 растура. Пејачки, да, шо. А Карлеуша е најскапа, трае 30 години. Шоу, контроверзна е маца, така. Сакам да работам со луѓе
што ми се пример за она што сакам да бидам. Да, да. Она ми беше пример за тоа. Она ти например, беше и ментор, нели? Да, ја отидов таму за да ми она биде ментор, у случај да не гласаше за мене. Да, пошто имав неколку опции. Таму на у прв круг има нели дзид пред нив, не гледаат кој настапува и они гласаат. Ага. Само слушаат што пееш. И ја добив тогаш 4 гласа. Мислам 4 имав Вики, Ана Бекута, Марија Шерифович и Карлеуша. Они ми дадоа глас, Ѓорѓе Давид и Босанец не. И ја требаше да бирам од нив кој. И у случај она да не ми даваше глас, ја ќе се откажев. Зашо да. Ја отидов само со неја да работам и толку. Се остало ми беше боринг, као не. Да, да, да. И кога видов глас, кога се отвори тој дзид, викам, добре. Да, да. И ништо, ја зеав за ментор. И после нешто работевме, се шунјавме, стигнав таму до петиот круг колку стигнав, испаднав што испаднав. На моја среќа, пред да се потпишат тие договори, пошто од долгорочни договори има малце трауми. И толку. Тоа ми е последното музичко шоу и за сега и за секојаш се надевам. Некако неам апетити више да идам, пошто сватив дека музичките шоуа се одскочна даска. Да. Меѓутоа не се сигурна карта на која можеш да играш. Треба да работиш. Ја не работам. Па треба. Знаеш кога ќе се случат 5 минути, а ти нема да ги искористиш. Ја имам таков печаток за мене. Да. Ја имам печаток за мене дека ми се случиле. А не ги искористи? Не, затоа што бев будала. Не, ќе и мисле, пишу, али не, мислам дека, со работа се може да се... Не можам ја... Не правам свирки, а сакам со музика се занимавам. Еве се спремам се за свирки, сакам таа летна сезона да падам, ама... Не правам свирки, а као пејач сум. Не снимам музика, снимам една песна у две години и сакам да имам хит. Не можеш. Ти да, веќе реномирани пејачи имиња вадат албум, па од 10 песни една им поминува. Нормално а не ти кои си, ја не сум можеби анонимен скрос, мислам ме знаеле, ме виделе ваму таму, ама ја не сум име и презиме на естрада. Си као, треба знаеш, работа. Си треба континуитет, си треба нешто по што ке, со што ке... Не сум многу реален за себе, никош, например, не сум се преценувал, не сум летнал у облаци никад. Чудно е што на некои луѓе така им делувам. Никад не сум мислел за себе дека сум звезда, дека сум најдобар, дека сум ова, дека... Ја знам дека не сум пејач да паднеш на гъс која ќе запеам. Ама истовремено, и сум свесен за сите ние пропратни квалитети кои се потребни за естрада. Не мора само да си најдобар пејач. Имаш многу добри пејачи кои седат дома. Точно, треба добро шоу. Треба да напреш, имаш енергия, да имаш тоа харизма. Нешто тоа икс фактор у себе. Ја сум се уверил дека го имам благодарение на сите овие шоуа, без разлика на исходот таму. Ја нигде не сум победил, нигде не ме прогласиле. Ама ти ако поминеш еден круг, друг круг, трет круг, ако некој те форсира, ако некој те фали, валјда нешто има у тебе, знаеш, да е едно, па да кажеш ај му се десило. Мене на икс фактор беа воодушевени, целокупно. Каква појава, каков стајлинг, каква енергија, да. Каква ова, каква она, све тоа се коментираш и гледаш. Си треба работа, си треба работа. Е, мене тоа ми е некако доволен мотив да сум, мислам, да сум свесен и реален за своите можности, способности, али да не се преценувам. Треба да работам, треба да снимам, треба да се појавувам кога имам нешто паметно да кажам, да не се појавувам да излагам од фрижидер по секоја цена. Да, треба добар пија. И да, и тоа све мислам дека носи некако фидбек, успех, пак ја кажам жално е што почнав да се занимавам со ова кога се гасеше страдата. У 2010 ја идам на Идол, а се откажуваат Ноне, Елвир, Јован, Елена, Ламбе. Еве сите нешто се враќаат, ама си треба континуитет, една песна ќупали ката, мислам, сигурно. Сигурно, убодеш, сигурно, а денеска па и малце да се крсти што поминува. Чудно, едно да време спирам, дојде. Циркус, овде е циркус, поможе да ти помине. Не знаеш што е добро, што е лошо, што е... Не знаеш дали да држиш некакво достојанство, да снимаш нешто што вреди. Или да направиш циркус. Или само затоа што порано и та песна што нешто вреди, што е стварно некак, има некаква уметничка доза у себе, знаеш, ке трае. Ке постои таму некој, денеска не. Не. Денеска не. Нема никој да слуша кај да трае. Известен, баш со сите збори. Знаеш, немаше Evergreen денес, кај кој што напред, кај кој има Evergreen. Тоа е далеку, далеку сме од чудно, чудно едно племе сме ставале. Али ето, затоа идеме таму, по Grand, по X Factor, по ваму, по таму, нема каде и нема зашто. И нема е страда, не знам, ние сме врзани како црева сите и... Ако немаш ти телевизија, ако немаш емисија, ако немаш радио,
А не за само социјални мрежи доволни. Телевизијата не се го паѓање, така да ова е телевизијата сега. Да, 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 ли, има и поинаква тежина која ќе влезеш у телевизија. Тоа да. Има една поголема сериозност. Не дека мене ми се допаѓа таа сериозност, ама има. Има, знаеш, али... Повозрастната публика може не ти е таргет, може нема ти дојде дискотека на настап, али е важно да те знае. Да. Некако кога има се своја полит. Кога ти излезеш на телевизија, баба ми, деда ми ќе те знаат. Еве, ја од Грант, вака... од мене тој Грант ме помогна повеќе да ме дознаат постари од колку помлади. Да, да, затоа што они гледаат, млади ве гледаат по Инстаграм, која ќе им излезам на Јутуб, ако налетат на емисијава, мотаат, не им се гледа реклами, кои седу сабата на вечер до. Повозрастните се малце поинакви и мора да им се сервираш и на нив, пошто естрада не подразбира само настап. Тоа ти е веќе начин на живот, а кај нас никој не живее како звезда и тоа е тој парадокс. Немаме ние звезди, а баш... Тука сме на таа тема за јутубот, сакав да те прашам. Идејата од каде дојде, каде почна, како почна, зашо почна, што те натера? Тоа се нужно поврзано. Кој излегов од српското реално шоу, да, многу луѓе ме застануваа на улица, ми пишуваа на социјални мрежи, како влезе, зашто влезе, што се случува таму, дали има сценарија, нема сценарија. Наши и Срби, сега? И Срби и наши. Фала ти што гостуваше. Нема проблем, увек. Фала и на вас што гледавте.